Дневникот на регионалната телевизија од 2 ке гледате. Пристигна првите туристи преку Туи Аркефлај. Нова репортажа за Охрид. Станоиздавачите треба да ги обноват решенијата за категоризација. Уставен не го продолжи мандатот на градоначалниците. Иванов останува на барањето да се обезбедат гаранции за унитарноста на државата. Зоран Јакимовски, добитник на наградата Јован Котески за 2017-тата. Ова се дело на станите кои ги обработувавме. Покрај нив, избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележа денешниот ден. На Охридскиот аеродром пристигнаа првите гости преку Туи Аркефлај. Тано издавачите мора да ги обноват решенијата за категоризација. Почина српскиот амбасадор во Либија по тешката сообраќајна незгода. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Пристигна првата група на холандски туристи кои ова лето ќе одмараат на Охридското крајбрежје преку туроператорот Туи Аркефлај. Од локалниот партнер туристичката агенција Охрид Холидејс очекуваат добра сезона со зголемен број на туристи. Со специјален чартер лет на туроператорот Туи Аркефлај на Охридскиот аеродром Свети Апостол Павле, денеска пристигна првата група туристи од Холандија, кој организиран одморот ќе го поминат во Македонија. Дел од гостите веќе биле во Македонија и повторно се враќаат поради гостопримството, вкусната храна, климата, прекрасната природа и богатото културно-историско наследство. Доаѓам по шести пат. Едноставно сум влюбена во Македонија. Многу е убаво овде. Природата, езерото, се ми се допаѓа. Доаѓам по трет пат. Многу е убаво овде. Природата е прекрасна, луѓето се гостопримливи. Мине ми осми пат како доаѓам во Охрид. Ми се допаѓа природата, гостопримливоста на луѓето, добрата и вкусна храна, климата. Едноставно ја обожува Македонија. Туроператорот Туј оваа година ќе воведе уште еден чартер лет до Охрид, така што ќе има 5 лета неделно. Оваа година имаме еден авион повеќе од лани за предсезона, што значи имаме во понеделник и среда комбиниран лет, кој што оди и во Тиват, а во петок имаме два авиона кои што доаѓаат директно во Охрид, еден полетува од Ајнховен за Охрид, другиот полетува од Амстердам. Меѓутоа во високата сезона, јули, август и септември, имаме уште еден дополнителен лет, што значи во петок имаме 3 летови и уште 2 комбинирани, тоа се 5. Значи пред сезона имаме 4 и во високата сезона 5 лета од Холандија за Охрид. Од локалниот партнер на Туј и покрај политичката криза очекуваат добра сезона, бидејќи и самите најави и букирањата одат во добра насока. Приказната за Охрид продолжува да се шири низ светот. Деновиве во шведскиот портал за туризам Ресе Гајден излезе нова репортажа за убавините на Балканскиот Ерусалим и Македонија. Порталот ги повикува шведјаните да ја откријат Македонија ова лето. Открите ја Македонија ова лето. Ова е насловот на репортажата во шведски Ресе Гајден, во која овој портал специализиран за туризам и патување ги повикува жителите на оваа скандинавска земја да ги откријат недопрената природа, богатото културно наследство и вкусната храна на нашата земја. Авторката на репортажата, Луиза Нилсон, ја опишува Македонија како мала земја која има многу да понуди. Големиот контраст во природата е видлив и може во 5 километри да ве однесе од пливање во езерото до скијање на врвот на планината, пишува Нилсон. И додава дека во Македонија ќе најдете живописни села, лозја, езера и фантастични пейсажи на прекрасни предели на земјата. Во Македонија може да се открие природата и културата, нешто што е многу значајно. Градот Охрид, кој што е под заштита на УНЕСКО, е пример за тоа и ова е една од најстарите населби во Европа. Прекрасното Охридско езеро, кое што се наоѓа веднаш до градот, е најдлабокото и најголемото природно езеро во Европа и е популарна дестинација за туристи од целиот свет. Вели Нилсон во својата репортажа. Понатака во репортажата, Нилсон кажува дека Македонија има повеќе од 230 сончеви денови во годината. Земјата е сува и топла во текот на летото со претежно ланни зими и во зависност од тоа каква е климата, преку целата година овозможува популярни активности, како искачување на планини, водни спортови, велосипедизам и зимски активности, објаснува Нилсон. Во репортажата Нилсон посветува внимание и на македонската традиционална кујна, која според авторката е позната по вкусната храна и вина со влијание од Медитеранот и Блискиот исток.
Македонија е земја позната по своите вина и добра храна. По Втората светска војна, винската индустрија се прошири и производството го достигна својот врв. Во Македонија многу популарни се винските тури. Тогаш добивате можност да пробате различни вина од различни области со традиционална храна од регионот. Стој во репортажата за Македонија во шведски Ресе Гајден. Нилсон репортажата ја завршува со зборовите дека Македонија нуди одлична комбинација на активности и забава, со сите погодности на сонцето и езерото, односно авантура што никогаш нема да ја заборавите. Приватните станоиздавачи кои вршат угостителска дејност од мал обем имаат обврска да ги обноват решенијата за категоризација на угостителските објекти за сместување. Решенијата имаат важност 3 години, а по истекот на важноста, доколку не ги почитуваат обврските од Законот за угостителска дејност, ќе се преземат прекашочни мерки, најавуваат од секторот за туризам и локален економски развој во Општина Охрид. Физичките лица кои согласно одредбите од Законот за угостителска дејност вршат угостителска дејност се должни по истекот на важноста на решението за категоризација да поднесат ново барање за утврдување на минимално техничките услови и продолжување на решението за извршена категоризација на угостителски објекти за сместување. Би сакал да апелирам до тие станоиздавачи на кого им е истечено рокот на решението за категоризација, можат секој ден да поднесат барање за продолжување на решенијата за категоризација во просториите на Тунибанка во секторот за туризам и локален економски развој. За тие што нема да го продолжат решението, согласно законот, следат санкции. Со барањето за обновување на решението за категоризација треба да се достави пријава до Државен пазарен инспекторат за исполнети минимално технички услови, доказ за собственост, односно имотен лист или доказ за правото на користење. Доколку се работи за селски домакинства во кои се даваат услуги на издавање соби и апартмани и доказ за платена административна такса. Според Мустафа, станоиздавачите се примерни и ги почитуваат законските обврски. Од искуство да према другите години, станоиздавач се примарни и го запазуваат голем дел рокот за поднесување на продолжување на решенијата. Согласно Законот за угостителска дејност, градоначалникот на Охрид води регистар за вршители на угостителска дејност од мал обем. До денеска во регистарот се впишани 2545 станоиздавачи. Решенијата за категоризација имаат важност 3 години од денот на нивното издавање. Уставниот суд на Република Македонија на денешната седница едногласно одлучи да не поведе постапка за оценување на иницијативите за укинување на 2 члена од Законот за локална самоуправа и од изборниот закон, со што ќе се овозможеше градоначалниците и советниците да останат на своите функции до одржувањето на локалните избори. Подносителите на иницијативите Министерството за локална самоуправа и Светскиот македонски конгрес бараа оценка на уставноста и на законитоста на член 35 став 1 и на член 49 од Законот за локална самоуправа, член 16 став 1 и член 16 став 1 во делот во првата половина од мај во изборниот законник. Уставните суди одлучија дека судот не е надлежен да одлучува за правни ситуации кои не постојат, бидејќи како што рече судијата, известител Елена Гошева, тоа е во исклучива надлежност на законодавецот, односно собранието на Република Македонија. Со иницијативите се бара Уставниот суд да креира нова правна ситуација, што е надлежно собранието. Во согласност со утврдените надлежности на Уставниот суд е да оценува дали содржината на одреден закон е во согласност со Уставот или не, а не да креира закони, рече Гошева. Локалните избори требаше да се одржат во првата половина на мај, но поради тоа што не беше избран председател на Собранието, истекоа сите рокови за нивно распишување во предвидениот термин. Уставните суди на денешната седница одлучуваат и Уставните суди на денешната седница одлучува и по иницијативата поднесена од земјоделското здружение Агротиквешија, со која се бара оспорување на членот од изборниот законник, според кој е забранета исплата на субвенции се до формирање нова влада. Писмото од Собранието на Република Македонија е пристигнато во кабинетот на председателот на Република Македонија вчера на 9.5.2017 година.
Председателот Иванов очекува од лидерот на СДСМ да го исполни јавно искажаниот збор дека заедно со коалиционите партнери ќе обезбедат гаранции за зајакнување на унитарноста на државата и дека се ќе биде во согласност со Уставот на Република Македонија. Велат од кабинетот на председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов за Државната информативна агенција МИА. Председателот Иванов останува на ставот дека така наречената платформа од Тирана, ниту кој било друг документ, акт или действие спротивни на Уставот на Република Македонија, не може да биде услов ниту пак основа за формирање и действување на влада во Република Македонија. Македонскиот председател во однос на определување мандат ќе постапи согласно Уставот и досега воспоставената практика, велат од кабинетот на македонскиот председател. Браќата Геци, придружувани од Мухамед Зекири од СДСМ, вчера го посетија Зијадин села, објави Република. Села пред неколку дена беше пуштен од Тетовската болница, каде лежеше поради инцидентите од 27 април во собранието. На оваа посета не беше присутен Гани Геци, тоа може да се забележи на фотографиите постирани на Facebook профилите на Зијадин села и Мухамед Зекири. Гани Геци не дошол на посета кај села бидејќи постои распишана потерница од страна на Србија и плашејќи се да не го уапси македонската полиција, не дошол за ова, пренесува еден од албанските портали. Но затоа според изворите на еден од албанските портали потврдува дека Гани Геци има остварено телефонски разговор со Зијадин села, инаку тој е поранешен пратеник во собранието на Косово, еден од седумте браќа кои беа протагонисти за неколку случувања за време на војната во Косово, но и по неа. Според Еулек, Сабит Геци, Рустем Геци и Хетем Геци се прогласени за виновни за воено злосторство против цивилното население поради убиството на Агани Бериша, извршено на 18 јуни 1999 година во медицинскиот центар во Скендера и Србица. Инаку косоварот Гани Геци е обвинет за убиство на Ружди Шакири, поранешен командант на УЧК. Гани Геци безмилосно губил испукувајќи 4 куршуми во телото на убиениот. Затоа тој беше обвинет за убиство на 4 години затвор и за поседување оружје без дозвола на 10 месеци затворска казна, но судот му го има унифицирано обвинението. Инаку медиумите уште во предизборниот период пишуваа дека Мухамед Зекири се среќавал со одредени криминални структури од Косово, од кои најверојатно добил помош за изборите во декември минатата година. Позната лекарка од клиниката за нефрологија и професорка на медицински факултет синоќа во 21 часот и 5 минути е пронајдена мртва со повреди од нож. Обвинителството ја истражува смртта. Жена на 53 годишна возраст е пронајдена мртва со убонни рани од нож во пределот на вратот и рацете во нејзиниот дом на улицата Елисее Поповски. Станува збор за ЈМС, родена 1964 година, која според првичните информации работела како лекар на клиниката за нефрологија и професорка на медицинскиот факултет. Полицијата потврдила дека случајот кај нив бил пријавен синоќа околу 21 часот, пошто веднаш било излезено на лице место. Основното јавно обвинителство Скопје соопшти дека е извршен увид во станбен објект на улица Елисее Поповски и Марко, спроти клиничкиот центар во Скопје, каде што беше пронајдено телото на 53 годишната ЈМС, вработена како лекарка на клиниката за нефрологија во Скопје и работи на утврдување на причините за нејзината смрт. При увидот кај ЈМС е забележан видлив убод со нож во пределот на вратот. Телото на починатата веднаш е дадено на обдукција, а од самото место се прибрани сите материјални траги и докази кои можат да помогнат во истрагата и истите се дадени на вештачење. По наредба на дежурен јавен обвинител ќе се врши ДНК анализа на трагите од крв пронајдени на лице место. Дополнително јавниот обвинител нареди да се обезбедат и евентуални снимки од видеонадзорот на околните објекти. Основното јавно обвинителство Скопје информира и дека во континуитет се сослушуваат лица кои би можеле да помогнат во расветлување на настанот. СВР Охрид поднесе кривична пријава против 34-годишниот АА од Охрид поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет наркотични други, психотропни субстанции и прекурсори. На 12 октомври минатата година во Охрид бил извршен претрес на дом и помошни простори кои ги користи пријавениот и притоа биле пронајдени и одземени 3,85 грама марихуана.
Наградата Јован Котески за необјавена поетска книга годинава ја доби поетскиот ракопис «Бришан простор» на охридскиот поет Зоран Јакимовски. Зоран Јакимовски со поетскиот ракопис «Бришан простор» е добитник на наградата Јован Котески за необјавена поетска книга за 2017 година. Наградата седми пат ја доделуваат Културниот центар Бран и Ревијата за книжевност бранување од Струга. По објавениот конкурс што го распиша Културниот центар Бран од Струга и Ревијата за книжевност бранување, жирито за доделување на наградата Јован Котески за 2017 година, Зоран Пејковски претседател, Христо Петрески и Марина Мијаковска членови, откако ги разгледало поетските ракописи, едногласно одлучило и наградата ја доделило на стихозбирката «Бришан простор» од Зоран Јакимовски. Се работи за строго заокружена лирска целина, плот на внатрешен емотивен, но и општо човечки конфликт. Стиховите се во знакот на силните бои, мириси и вкусови кои ги поврзуваат минатото, сегашноста и иднината во духот на современите поетски трендови. Преплетот на личното и колективното, состојбите и настаните е на потврдено уметничко рамниште и представува збогатување на современата македонска поезија, соопшти Ревијата за книжевност бранувања. Зоран Јакимовски е роден 1968 година во Охридското село Велестово и е автор на 7 книги поезија: Граматика на поет 1994, Совршен молк 2001, Зборот неизречен 2004, Морето се мурти 2010, Влажна месечина 2010, Ништо не е недостижно 2014 и Задачите се зададени 2017. Негови песни се препеани на англиски, полски, украински, бугарски, хрватски, романски и така натака, а самиот препејува од бугарски и хрватски на македонски јазик. Застапуван е во повеќе избори и антологии објавени во Македонија и во странство. Носител е на повеќе награди, наградата на Млада Струга за 1995 година и други, а освен поезија, во периодиката објавува и критика. Член е на Друштвото на писатели на Македонија од 2012 година. Досегашни добитници на наградата Јован Котески се Трајче Кацаров, Санде Стојчески, Витомир Долински, Христо Петрески, Марина Мијаковска и Зоран Пејковски. Наградата на Зоран Јакимовски ќе му биде врачена на 7 јули во Центарот за култура Браќа Миладиновци во Струга за време на одржувањето на меѓународната манифестација Струшки книжевни средби 2017. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Времето денеска беше сончево со умерена облачност, во западните делови променливо облачно, предпладне со повремен дожд со слаб интензитет. Дуваше слаб, а вдолж по Вардарието повремено умерен северен ветер. Утринската температура се движи од 4 до 10, а дневната од 12 до 24 степени. Од четврток до сабота времето ќе биде претежно стабилно со умерен до засилен јужен ветер и со пораст на дневната температура на воздухот, која во сабота ќе е највисока. Доста топло се очекува да биде во јужните делови и вдолж по Вардарието, а температурата на повеќе места ќе достигне 30 степени. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија.